Расте бројот на затруени кои јаделе во Скопската сендвичарница Седмица. Уште две лица денеска се јавиле на клиниката за инфективни болести со висока температура, диареја и повраќање. Со тоа, вкупниот број на затруени изнесува 28 лица. Од нив 6 се задржани на болничко лекување, останатите поминале со полесни симптоми. Од инфективната клиника информираат дека сите пациенти се во стабилна здравствена состојба. Сендвичарницата во Лептокарија од вчера е затворена. Од санитарниот инспекторат е наложено да се изврши темелно чистење на просторот, опремата и работните површини, како и здравствен преглед на вработените. Земени се и мостри од храната, како и од работните површини каде се подготвувале сендвичите. Резултатите од микробиолошките анализи ќе бидат готови утре и ќе треба да покажат од што точно се затруле овие лица. Скопската сендвичарница Седмица е едно од најпопуларните места за брза храна. За сега затворен е само објектот во Лептокарија, останатите сендвичарници и натаму работат. Сепак, лекарите апелираат до граѓаните, посебно во летниот период, да избегнуваат конзумирање на брза храна, майонези и останати млечни производи кои се лесно расипливи и може да предизвикаат труење.